Набљудувачите на цивил утринава бележат мирен и навремен почеток на изборниот ден во 35-те општини, каде што се спроведуваат изборите, односно вториот круг од локалните избори. На самиот почеток на изборниот ден не се бележат поголеми нерегуларности, напротив се чини дека и избирачките одбори се во подобра кондиција отколку за време на изборниот ден во првиот круг. До сега не е забележан проблем со употреба на спреот за одбележување на гласачите или УВ ламбата. За споредба на првиот изборен круг на 15. октомври имавме дури 85 извештаи во кои се известува за лошиот квалитет на изборниот материјал, расипани УВ ламби и така натаму, од кои повеќе од една третина беа регистрирани уште рано из утрината до 9 часот на 15. октомври. Денеска немаме таква пријава до 9 часот. Сепак, наспроти мирниот и регуларен почеток општо земено, на почетокот на изборниот ден наблюдувачите на цивил до овој момент доставија и 5 извештаи за нерегуларности. Во село Трубарево, општина Гази Баба, се нотира кршење на изборниот молк и агитирање од изборен штаб на една политичка партија, каде што се врши и евиденција на гласачи. Од наблюдувачите во општина Шуто-Оризари доаѓа извештај за организиран превоз на гласачи кој го врши поранешен заменик министер од предходната власт. Превозот се врши со автомобили и со комбе, чии регистерски таблички се забележани. Исто така во Шуто-Оризари во училиштето 26. јули се нотираат 2 случаи на семејно гласање. Во Штип, полицаец побарал од акредитиран наблюдувач на цивил да се оддалечи од местото кое се наоѓало надвор од избирачкото место, иако уредно се представил и ги покажал своите акредитиви, своите документации, не му било кажано да замине од тоа место. Тоа представува, според нас, ограничување на слободата на движењето воопшто, за било кој граѓанин, а да не зборуваме за акредитиран наблюдувач од Државната изборна комисија. Ова однесување час поскоро мора да се коригира и се надеваме дека институциите навреме ќе реагираат за да дозволат непречена работа на наблюдувачите на цивил. Во последен момент, пред да започне оваа наша прва средба за денеска, дојде уште еден извештај од 26. јули, училиштето во Шуто-Оризари. Нашиот наблюдувач таму јавува за фотографирање на гласачко ливче од страна на еден гласач. Лицето е фатено на дело и приведено е од полицијата. Во моментов е задржано од полицијата.